Во ваква состојба се ноѓаат жителите на населбата Сингелич, откако ги исчистеа куќите од калта и го исфрлија инвентарот, се надеваат дека што поскоро ќе ги дезинфицираат куќите. Дел од мештаните пак почнале сами да го прават тоа. Во понеделникот завршивме со чистењето, но се уште не доаѓаат за дезинфекција. Мислам дека тоа ќе го направиме сами. Во делот куќите дезинфекциските екипи почнале со работа, но сепак граѓаните велат дека преостанува уште многу да се направи. Да, дојде екипа и ја дезинфицира, но се уште има многу работа која треба да се исчисти. Санитарниот техничар Зоран Чаневски потврди дека денеска до 17 часот се дезинфицирани околу 300 куќи. Чи досега се направени дезинфекција на околу 300 куќи и како што ќе се намалува работата по другите места, ќе се зголемува, значи, бројката во критичните места. Оваа дезинфекциска екипа денеска се погрижи за чистење на каналот со цел превенирање од заразни болести. Од Центарот за јавно здравје велат дека на терен се 38 екипи кои досега дезинфицирале вкупно 1350 куќи.